Во изминатите емисии зборувавме за пеењето и музичките таленти. Во оваа емисија ќе зборуваме за играњето, односно танцувањето. Наши гости се Мила Димовска и Томи Марух. Денес во студиото на Тера, во Тера Забавник, ја имаме танцовата двојка од Степа под Битола. Здраво, дечки, добре дојдовте во нашата емисија. Здраво. Добре. Како сте? Без трема сте, нормално? Да. Добро, вака сега. Step Up е клуб кој веќе долго време постои во Битола. Кажете ми, од кога сте се вашите почетоци? Јас тренирам танц веќе 11 години. Нашиот клуб ова лето, во јуни, ќе прави 5 години и сме од неговото постоење во него. Така, истото важи за тебе или? Па, јас сум веќе 6 години во танцот и исто така во заедно во пар играме веќе 3,5 години. Кажете ми, зошто најпрво е добро танцувањето? Па, танцот е добро за развој на телото, за духот на нашето тело, исто така за убоје за хоби и така. Исто така, при сите рекреативни работи што ги правиме, сето тоа го правиме во склоп со многу добра музика и да. Добро, а вака сега, колку е тешко да се научи една кореографија, колку време е потребно да се научи една кореографија? Зависи од за каква кореографија станува збор. Например, ако некоја кореографија сме имале од порано, па сега треба само да ја надоградуваме и да ја повториме, од прилика 2 недели, 3. А ако треба се прави нова кореографија, секако е потребно месец, 2, 3. Значи, јас ако сакам сега одма да научам, не можам така. Не. Добро, добро. Освен, значи, модерни танци, кои други гранки ги негува Step Up? Па, ги има стандардните танци, латиноамериканските танци, исто така може да се игра салса, бачата и така. Само тие, прилик. Така, ова вас ви е најомилено, друго нешто? Повеќе јас би ги сакам стандардните танци. Играм и латино, но повеќе сум по стандард, бидејќи тоа повеќе ми привлекува. Би сакала да има фијас некоја дарба за играње, меѓутоа, ништо добро. Сигурно имате настапувано на повеќе места, сигурно имате освоено многу награди. Кој од вас ќе ми кажи за тоа? Ајде, јас. Епа, веќе повеќе пати сме државни првати во Македонија, во стандардните танци. Исто така, одим и на повеќе меѓународни надпревари во Грција, во Србија, во Хрватска. Минатата година зазедовме и пласман и место во светското првенство кое се одржа во Унгарија и ја представивме Македонија во добро светло. Браво, се супер, ние се гордееме со вас. Ме интересира колку е тешко да се најди добар партнер. Епа, машките не се баш по играњето, како што знаеме. Особено во нашата држава малку ми натанцуваат од машките, но девојчиња има многу. Затоа се прават и формации само од девојчина, но еве, јас имам голема имаше честа и среќата да најдеш добар партнер. Да. Ти истото го велиш за партнерката. Да, така? Исто така, бидејќи има тоа партнерка една од подобрите и многу се гордам со неа и така. Да. Супер, супер. Значи, вака, сега да ве прашам, дали ова, значи, танцувањето ви е хоби и дали планирате да се занимавате со нешто друго или сега за сега нема таква најава? Па, за сега е хоби, но ако имаме некоја можност понатаму за факултет, зашто да не продолжиме? Пример, во странство, бидејќи тука можностите се многу мали, финансите се на ниско ниво. А и за крај, кои се вашите планови за иднина? Епа, сега многу напорно вежбам и тренираме за државното првенство, за повторно да заземеме пласман на светското првенство, кое ќе се одржи во ноември во Темишвар во Романија. А државното првенство ќе биде во мај и многу напорно тренираме, бидејќи мора да бидеме прво или второ место, за да заземеме пласман. Исто. Да, изгледа. Епа, добро, јас сепак ќе речам среќа ви посакуваме и секогаш сме тука за да следиме вашата кариера.
така да, со голем успех ве чакаме назад после сите тие надпревари. Фала што бевте дел од оваа емисија и ве чакаме во наредна прилика пак. Фала многу. Фала и вас и за поканата.